Crnota počina pred polnoć, znači od 30 prema 31. Прво порано се коли овни, сега се коли еден овен. Се прават манджи со телешко месо, сега има 9 казана има како свака година. А иначе сме пријавени 15 кума, тука годинава и пева четворце Стефковски со неговата сопруга. Се грее ракија, 121 кило ракија има да се згрее ова година. И денес ќе има музика, најчесто имаше у салата, у појатата црковна исто музика, жива музика. Негде дока и еден сат по полноќ имаше народ. Како се разлика од порано кога има повеќе народ? Па види, се зависи до денот, работен, неработен ден, тоа треба да дојдат уште народ, годинава пошто е сабота, мислиме дека ќе има повише народ него други години. А чувството е прекрасно, значи, да си православен човек сега, во овие времења тешки, значи, на сваки ден би му посакал да си биде кум, што се вика, да си ја исполни должноста како христијанин, према црквата, према Христа. Благословен е нашиот Бог, постојано сега и секогаш, и во вечни векове. Амин. Бог Господ и Авесјана, благословен гради војна Господи. Бог Господ и Авесјана, благословен гради војна Господи. Бог Господ и Авесјана, благословен гради војна Господи. Богородици, прилежно ниње притече грешни и смирени, и припадеш покаяни ново што е Господине душе. Владици се помози на ниње, во се зловаци, поштинција погибајемо ноже, сва пригрешени, не одврати твоја радеште, ја воедино радежду имаме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ниње и присно и во веки веков. Амин. Милосердија звери одвези нам благословена ја, Богородице, надејушти ся на тја, да не погибнем, но да избавим ся тобој од бед, ти бој си спасени рода христијанскаго. Премудрост простум, да го слушаме светото Евангелие, мир на сите. И тркови твојему, Пресвечица од светото Евангелие според Јована. Слава тебе, Господи, слава тебе. Дамни баба ме, во на време си скачиш уз веруса, и урусвен бил што да потимаше бања, Којовски рече на вите за сопе, премови го ни влежа мрози на болни слепи промисуви, кој чекува се разви живота за што ме набри, упајате се глаше на Господ, глаше волата, и кој прече ведеше прораздежување, тровото зруваше, од каква да било болест, да боледуваше. Слава тебе, Господи, слава тебе. Помолиме на Господа. Господи, помилуй. Нашите души да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За благословство на светите Божи църкви, за свесните да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Чувствуваме на набожността Божия облак, во него се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Чуми то пај наше осин за честното свещенство, Христа, дяконство, за си оклисите луѓе се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Честивиот и Христови народ наш да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Да действуваме слугувањето на светиот дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Да слезе на овој чистел да действува на предвечната Тројица, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Да помилуваме далековите затушите телата и зезвонувај на секаква непријателска сила, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За да и се даде
исплати благодат и избавување во сниот дано, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Боже, заштита, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Свети ме со духом на светлина слушна Троица, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Во пражда не покаже, Сина и Раскрси, на Свето Царство, Собинито и Причествување до Просвето Главо, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Спаси, Господи, люди Твоја, и благослови достојание Твоје, победи се православни христијаном нашим, нас опротивнија даруј, и Твоје сохрањају кентом Твојим жителством. Спобиле си православија, Боже, свени ми до смати, повезаја церко, свјаштено началниче Атанасије. Во чест и спомена Свето Снаша, Танасе, Кетустов Александрски Велики, тие пренесомети сте Божова бескана жртва, ими се молиме се штени примија, во Твојот на небесен и духовен жртвени. Амин. Святи мученици и жертвовни страдавши, зловавши и вечавши ся, молите сяко Господу помиловати за душа наши. Слава Тебе, Христе Боже, апостоло, похвало, мученици. Oh.
Odvežala ja i cerko, sjašteno načalniče, a danas je, ocu posina jedino sušna, propoveda posramili si Arija, oče prepodobne, Hrista Boga moli, darovati nam veliju milost. Slava Otcu i Sinu i Svjatom Duhu i nije priste u veke veku famili. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče Svjati blagoslovi. Hriste Bože blagoslovi, netu pijetu predstavljamo bratske sestinska trpeza ljubavta i umnoži ovoj hram po selu tovu gradu održavati na sekade u svetot. Zašto si blagosloven svega i svekogaš i u večni vekovi. Amin. Bog po molitvi za sveti Atanasi, neka nije zakrilo vas selota, državata i site na site neka im pomaga. Osobeno nije čest, pete, tradicionalno već i tuka i naša od Atanasi, ono što nam bude mi sami. Amin.